Концептот на Деветолетка го остави речиси без ученици специјалното училиште Искра. Вакуумот кој оваа година се појави заради дипломирањето на првата генерација деветооделенци го преполови бројот на ученици во средните училишта. Конкретно во училиштето Искра, кое е единствено од ваков тип и нуди стручно образование за ученици со ментална попреченост, годинава се запишаа дури 35% помалку ученици од лани. Во јунскиот уписен рок, значи, бројката на ново запишани ученици останува иста, тоест 12 запишани ученици. Освен концептот на Деветолетка, во намалениот број на ученици во Искра веројатно свое влијание имаат и инклузијата, но и инсистирањето на некои родители на деца со посебни потреби тие да учат во редовни училишта. Досега бројот на ученици беше доволен за оптимално работење на четири паралелки. Дали годинава е доведено во прашање нормалното одвивање на наставата? Имаме четири паралелки, значи бројот на ученици во една паралелка. Тоа значи дека ако долани во една паралелка сме имале, бројката на запишани ученици била пет, шест или седум ученика, оваа година ќе имаме, значи, по два-три ученика во една паралелка запишани. Средното училиште Искра во моментот има околу 90 ученици во сите три години. Учениците се од 19 општини во државата, а имаат можност да се стекнат со соодветни знаења и вештини во четири струки, и тоа текстилна, графичка, земјоделска и машинска. Покрај ова, училиштето нуди и скратена двегодишна програма за работно оспособување на ученици со умерена попреченост.